Ако не можете да седнете и да се фокусирате, оваа техника на најпродаваниот автор на Ню Йорк Таймс, Нил Гаман, може да биде корисна. Тој го користи ова секој ден за да пишува, почнувајќи со седење пред вашиот компјутер или книга или платно. А правилото е дека не можете да правите ништо или да работите, ви е дозволено да седите таму и да гледате низ прозорецот, нема телефон, нема ништо што ќе може да те вознемири. После некое време ќе ти здосади и ќе почнеш да работиш, за да не ти биде досадно, но верувам и тоа нема да ти помогне. Ви е тешко да направите нешто што ќе биде добро за вас, без разлика дали знаете дека е добро за вас. Константно конзумирате информации на социјалните мрежи, телевизија и така натаму. Не дозволувате телото да ја соџвака таа информација. И затоа кога треба да направите нешто, ќе ви помине некоја мисла во главата и ќе се откажете. Како ги вежбаме мускулите, така треба да вежбаме да се концентрираме, со тоа исто така го вежбаме и нашиот мозок. Ти препорачувам да го посетиш мојот блог на оваа тема и мојата група од професионалци. Но за жал знам дека 50% од вас, дами и господо, нема да направите ништо и ќе останете истата личност. Изборот е ваш.